Јосе Црнгаров е 72-годишен струмичанец кој покрај примарната работна дејност со која се занимавал во пораните години, веќе 30-тина години во својот двор одгледува зајаци. Покрај тоа што чувањето зајаци веќе прераснало и во хоби, сепак основната причина за одгледување на овие животни се дополнителните финансиски средства кои ги добива од нивната продажба. Сите терат, сите. Има многу народ и мене ме знаат, оти ти викам, многу време гледам. И затоа имат и познават ме, знаат, идат, кој му треба, машко, женско, се. Ќе продадеш по од нив, за нив си вадат они. Не може се од џебот да даваш. Мора да се извадат. Они се продуктивни. Ги храни со зоб, пченка, пченица, леб и има околу 20-тина зајаци од сортата Оријаш. Чичко Јосе е благодарен од придобивките од одгледувањето на овие животни и вели дека поради долгите години со кои се занимава со чувањето на зајаци, струмичани го познаваат и е задоволен од нивната продажба. Од нив сум многу благодарен. Тоа е домашно милимче, што вика, домашна животинка, мирна клета е грех не му дави да јаде. Да, ама продуктивни се многу, многу се продуктивни. И си користам за домашно употреба, на пример, некој ако дојде, ќе му понудам, сака да си зема да одгледува, сака да, или за месо, у секоја доба има. Големите, таа сорта, Оријаш се вика, тие се користат повеќе за месо. Да. И поскоро растат. Не ќе се јаде зајак, продади го, па купи си друго месо. Важно, стоката никој пат не те остава гладен. Сите терат, сите. Има многу народ и мене ме знаат, оти ти викам, многу време гледам. И затоа имат и познават ме, знаат, идат, кој му треба, машко, женско, се. Ќе продадеш по од нив, за нив си вадат они. Не може се од џебот да даваш. Мора да се извадат. Они се продуктивни. И покрај тоа што понекогаш се соочува со потешкотии, Јосе вели дека клучно нешто во одгледувањето е желбата, посветеноста и големиот мерак.